Чест и задоволство ми е да се обратам денес на оваа јавна трибина, ден на секјавање 73 години од депортацијата на евреите од нашата општина, а посебна благодарност до Центарот за правно-политички истражувања при Правниот факултет на Универзитетот Гоце Делчев. Моето излагање ќе биде во однос на ромите и Холокаустот. Можем да кажем дека според различни истражувачи дека 20-тиот век е наречен како век на геноцид. Геноцид во кој безмислено убиени милиони луѓе заради идеологијата на нацистичка Германија да биде расно супериорна нација. Поради големиот број на жртви, овој безмилосен настан има посебно внимание во историјата на човештвото. Сепак, во тоа историско внимание најмалку се знае за Парајмос, односно ромскиот Холокауст. Според Дженос Барсони и Агнес Дародци, Парајмос на ромски јазик значи сечење, фрагментирање и за прв пат Парајмос беше воведен од страна на Иан Ханкок на почетокот на 90-те години. Во интернационалната литература истиот термин може да се најде како самодалипе, кој исто така е ромски термин за масовно убивање. Изненадувачки или не, се уште се води дебата дали тоа им се случило на ромите, може да се смета како Холокауст или не. И земјајќи ја во предвид, идеолошката матрица на нацистите и нивното однесување по ромите за време на Втората светска војна, сосем е јасно дека Германија и нејзините сојузници имале за цел целосно истребување на ромската популација поради нивниот идентитет, а не поради нивното криминално досие. Покрај ово, оваа кратка анализа има за цел да прикаже за учеството на ромите на сите манифестации на Холокаустот на глобално ниво, кое по аналогија има огромно значење во подобрувањето на статусот и вклучувањето на ромите во обществените текови. На крајот сакам да истакнам на фактот за важност ромите да бидат официјално признаени како жртви на Холокаустот пред се од страна на Обединетите нации. Ромите пред Холокаустот пред Втората светска војна се сметале како група на луѓе со темна кожа, група на луѓе кои не биле врзани за една земја, кои припаѓале на друга вера, особено не на христијанската, луѓе кои зборувале на странски јазик, непознат за останатите и така натаму. Ромите биле третирани многу поразлични од останатиот дел на населението. Различната култура на ромите создаде стравови, стереотипи и сомневање кај мнозинското население. Негативните стереотипи станаа суштински облик во препознавањето на расниот идентитет на ромите. За жал, поголемиот дел од стереотипите се присутни во денешно време. Многу пати ромите се сметале како проблем кој што треба да се елиминира. Во многу земји со разни декрети и со закони често пати било дозволено убиството на ромите. Например, во 1725 година кралот Фредерик Вилијам I од Прусија наредил сите роми над 18 години да бидат обесени. Секако, практиката на джипси лов била доста често појава игра, многу слични на лов на лисици. Дури во 1835 година има евиденција за лов на роми во Јутланд, Данска, со награда за ловецот кој ќе донесе една торба со глави, во кој се убиени над 260 убиени мажи, жени и деца. Ромите за време на Третиот Рајх, од самиот почеток на Третиот Рајх, ромите станале таргетирана цел на расната идеологија на Хитлер, наречена расна чистота. Според повеќе автори, ромите биле првите жртви. На еден или на друг начин, нацистите планирале да ги елиминираат ромите уште од самиот почеток на 1933 година. Уште кога ја објавиле нивната цел за спречување од репродукција, оваа идеологија се совпаѓа со идеологијата што имаме и кон евреите. Единствениот начин да се задржи ариевската раса чиста и да не биде одстранета таа на еврејската и ромската. Нацистите оваа практика ја сметале за оправдана и најдобра, така за да се оправда јавно образложи нацистичката идеологија и мерките кон евреите, ромите и другите нечисти раси, тогашните институции имале дефиниции за истите.
Според Гордон Мекфри в 2001 година, в своята статия я дава следната дефиниция за еврейската кръв. Сите евреи, кои имали от 3 до 4 предци, всеки ще имал две еврейски баби и дедоси, и кои припагал на еврейската религия и две еврейски брак. Според Нюрнбергският закон, пръв степен мешан евреин, кои имал два еврейски баби и дедоси, но не бил религиозен или във брак с евреин. До вторият степен на мешан евреин, кои имал една еврейска баба или дедо. Дефиницията на ромите включувала, всеки ще има циганска кръв, и ако байца от нивните 8 предци имали мешана ромска кръв. Но в исто време, всеки, кой имал потребна воена кожа или пътувал с лично на ромите, се сметало да има ромска кръв. Разбазана литературата от различна дисциплина, това представа първа забележена сличност в изкуствата помежду ромите и евреите за време на Втората светска война. Все пак, дадената дефиниция е извлечена от една идеологична основа, която понатаму ги третира, относно изстрелва ромите и евреите, преко исти мерки, ще укажува на сличните изкуства на стара и новия две групи. Наредбата да се депортираат сите роми в Аушвиц за изтръгуване е издадена от страна на Хитлер на 16 декември 1943 година. Животът за ромите въобще не е бил ценен. Приближно от 250 до 500 хиляди роми били убиени за време на Холокауста. Во много концентрационни логори ромските семейства били чувани заедно. Според Хенкок, ова се базира върз фактот дека семейните кампови не били креирани поради никакви човечки мотиви, туку поради тоа што кога се предавале, победи се одвојувале на членовите од семејството. Ромите стануваат неконтролирани. Тоа било едноставно, повеќе, целисходно и за стражарите предизвикало помал проблем да се остават семејствата заедно за обработка. Морам да потенцирам дека оваа практика се однесувала само за ромите, но не и за евреи. Врз основа на истражувањата на Басон и Джейнос може да видиме дека овие кампови многу жени ромки биле стерилизирани и со многу роми било извршено експериментирање. Во Аушвиц најпознат доктор бил доктор Менгеле. Тој имал посебен интерес кон ромските деца, особено близнаци, кои биле искористувани за различни експерименти. Во однос на стерилизацијата на жените ромки, нацистичка цел била да ги спречат жените ромки од репродукција. Многу жени воопшто не биле свесни дека им се вршело стерилизација. Ова го има изјавено ромка. Ова е одреден пример кој што го извадив од една литература и вели. Ти ја отсекла нашата коса, да бидеме келови, тоа беше направено од страна на жените. Тогашните лекари нас темално не прегледаа. Ти ја испитувале, знаеш се. Тој беше оме кој ни даде инекција на мене и на сите други. На сите. Тоа болеше многу. Знаеш, тој ми даде инекција таму долу. Се по-црно. Паднав од лежалката. Тие ми истераа далеко. Беше време за следната. Тие ми дадо инекција кој ми го спречи месечниот циклус. Во статијата и тоа беше нешто за што не се зборувало. Силувањето на еврейските жени за време на Холокаустот. Елена Синхрайн тврди дека еврейските жени не биле единствените кои биле силувани. Но исто така и жените ромки биле жртви на организирани силувања во камповите. Во логорите, жените ромки исто така биле подложувани на трепени силувања. Многу од бремените жени биле принудени на абортуси. Жените не добивале никаква медицинска помош, а некои од нив биле убиени или испратени да се породат на места каде што самите услови гарантирале смрт. Јас целосно се сложувам со предиштето дека се соочуваме со недостаток на релевантна статистика за застапеността на жените ромки како жртви на стерилизација и сексуално насилство. Како заклучок, со фактот дека по ослободувањето ромите и денес во 21 век и понатако остануваат на маргините во обштествата. Многу од нив останаа надвор на улица, поради недостапна домување, без никаков бизнес или работа, или материална добивка. Особено во денешно време, многу мина од нас се соочуваме со секојдневните стереотипи, предрасуди, говор на омраза, а во некои држави и случувања на кои има убивање. Ако се земе во предвид само најновите настани, кои влијаат врз ромите, например, случајот со принудената депортација на ромите од Франција,
Или случаят с русокосото девойче, кое било отземено от родителите само поради то, що девойчето е русокосо, како и секојдневно присутни от онлайн говор на омраза, може да видиме колку ромофобијата и расизам се още се присутни, кои не само што влијаат, туку и не дозволуваат ромите целосно да се интегрираат во обществото. За прв пат, по Холокаусто на меморијалната церемонија во Германија, на 27 јануари 2011 година, речиси 7 децени поистите ромите во Европа беа представени од страна на холандскиот преживеан ром и првиот представник на синти и ромската заедница Джони Вајс. И повторно денес, во 21 век, и понатакво стануваат стереотипи, предрасуди, кои се еднакви на расната дискриминација. Во интерес на времето, би дал само уште едно кратко. Денес ромската популација се соочува со лоши кризи од Холокаустот, неонацистички злосторства на ромите. Сведоци сме на силување, тепен и убиство во Германија, Унгарија и Словачка. Антиромски пропаганди во Романија и Бугарија, вклучувајќи палење на куќи. За мојот народ, Холокаустот уште не е забор.